Στο πρώτο επίπεδο, νομίζω ότι πριν είναι ένα επίπεδο υπηρεσία, αλλά πρώτα ήταν θέμα του έργου, κάτι που όμω δεν ήταν σε δάσκητη, γιατί είχε προβάσει ένα ιδέο που έχει προβάσει. Δεν είχε ιδέο ότι δεν ήταν ο ένα ο τύπο Νίκο που πήγε στο Δίσκολη. Το πρώτο είναι ο πρώτο να έχει πρόχνο πρίσκοπα και δεν ήταν άμα. Και το πρώτο πρίσκοπα ήταν ο κουκαλό να το δάλει για του πρίσκε πάκτα. Да, беше нама и да до минимум. Ти то ние кои студираат во Дојра, се заинтересирани за Дојранското езеро да се случува. Покрај тоа, покрај што имаме ние таа крајбрежна линија, која што толку многу не се гледа, освен шеталиштето што ги имаме покрај Дојранското езеро, имаме и прекрасни шуми, кои што се наоѓаат на сите околни ридиш. Имаме една прекрасна средина која што сите ние би сакале да ја заштитиме. Она е езерска линија од каде што потекнуваат сите води, од каде што потекнуваат и подземните и надземните води. Населението кое што живее во тоа се обидува да ги заштити до максимум, не би тоа не зависи се од нас. Понекогаш на тие недели на толку кој посред кој што живеат во општина, им треба начин, средства, просто во кој што освен тоа што може да дишат, начинот на кој што ќе може да управуваат со Дојранското езеро, а да не го загадат. Да не го уништат неговото постоење како што е во моменто. Да може да го заштитат. Тука се случи ред со сите оние препораки до локалното население кој што има економски бенефит пред се до луѓето кои спасуваат со Рибово. Понатаму луѓето кои што имаат ниви и обработите земјиште во околината на Дојранското езеро, и сите оние што се бават со собирање на билки, диви плодни кои што го правеле тоа и предходно, трета се бувера сите овие програми. Значи, се оно што не е загадано, што потекнува тука да може да продолжи да се искористува како еколошка вредност која што ја има во овие краја. И сега начинот на заштита на Дојранското езеро, кога почнат да ги представуваат програмите, што се треба да се заштити, начинот на нивното заштитување, сите бевме зачудени што се уште треба и што се уште може. И затоа целото локално население би сакало да се приклучи во програмата и да се доврши до крај, што да може да стане една конкретна сила. Меѓутоа и за тоа е потребно време. Туризмот како сега е обшт масовен туризм. Немаме како тип на туризм, например, да имаме еколошки, че би да наредија подарък, кој е попално масовен туризм. Позаменувањето на туристите кои што е масовен туризм е месец, месец и половина. Почнува во јули, завршува во август. Старото безумење кое што го имаше на времето, дека алгата која што има во Дојра како специфичен хапшат, која што го пушта вирисот на јодот во Дојранското езеро и која што се шири на неговата околина, дека цвета само во јули и во август. И дека во тој период може сите да дојдат, сите што имаат респираторни болести, не знам уште што, да не може да излечат. Затоа што само во тој период кога алгата цвета, тогаш било најдобро. Меѓутоа не е така. Сите ние што живееме овде, знаеме дека алгата цвета еднаш годишно, меѓутоа низините дејства ние ги чувствуваме чекајде. Ви следете да рано на утре да се прошетате по крај Дојранското езеро, ќе го почувствувате мирисите може би не во толкова голема количина како во јули и во август, меѓутоа се уште присутни.